Почитувана делчевска и македонска јавност. Македонија е создадена од крвта на македонските херои низ историјата. Денес имам најголема чест да ги најавам настаните за одбележувањето на 150 годишнината од кревањето на Лазаревечкото востание. Радолци не е само историја, тоа е жива порака дека за слободата се сонува, се работи и слободата се освојува. Самиот идентитет не се подарува, туку се брани со срце, знаење, пот, но и со жртва. Нашето Радолци е место од каде се разгорела искрата за слободата, која го запишала со црвени букви пред лицето на историјата, првото македонско вооружено востание, организирано со сопствени сили и средства на нашите предци, на нашите Македонци. На знамето на Лазаревечкото востание, извезено во 1876 година од верните раце на учителката баба Неда Петкова и нејзината ќерка Станислава Караиванова во Солун, како јасен и гласен историски факт стои името Македонија. Денеска сакам да информирам дека Радолци, Делчево и Македонија ги финализираа подготовките за обележувањето на 150 годишнината од кревањето на Лазаревечкото востание. Обединети под мотото „Искра за вечна слобода“, во Делчево и Радолци ќе се реализираат низа на настани, во кои активно се вклучени локалните институции и институции од највисоко национално ниво. Започнуваме од понеделник на 20 април. Го распишуваме самиот литературен конкурс. Ќе следуваат изложби, музички настани, историски часови во училиштата, ликовна колонија во самото село Радолци. Ќе следат многу други јубилеи, многу други поводи и сето тоа по повод јубилејот 150 години Лазаревечко востание токму во Делчево и ќе се одржи и локален пазар на рачни изработки и производи во центарот на Делчево во функција на локалниот економски развој. На предвидената научна трибина, која ќе биде на 18 мај, еминентни македонски историчари ќе изнесат свои научни трудови за различни аспекти на Лазаревечкото востание и неговите рефлексии и значењето во денешниот модерен контекст. Во соработка со Генералниот штаб на Македонската армија во Делчево на 18 мај ќе се одржи вечерен концерт на армискиот оркестар, прославен со егзерцир на баталионот за почести во рамките на пешадискиот состав на армијата. Тој ден на редната сцена во Делчево го очекуваме и настапот на националниот ансамбл за песни и танци „Танец“, како и настап на познати македонски фолк изведувачи. Централниот настан за одбележувањето на 150 годишнината од Лазаревечкото востание на највисоко државно ниво и почести ќе се реализираат во самото село историско Радолци на ден 19 мај. Со планинарски марш по врвците на востаниците, со учество на припадниците на Македонската армија и полиција, Организацијата на резервни воени старешини, планинарски клубови и останати граѓани ќе започне централниот настан на одбележувањето на 150 годишнината од Лазаревечкото востание, токму на 19 мај. Предвидени се обраќања на највисок државен врв во центарот на селото Радолци. Тогаш свечено ќе биде отворено целосно реконструираниот и опремен спомен дом Лазаревечко востание во селото Радолци, во присуство на високи претставници на македонски институции во државата и истакнати македонски општествени дејци. Со голема посветеност на Националниот конзерваторски центар, на Министерството за култура и туризам, но пред се на македонската влада, предводена од премиерот, професор доктор Христијан Мицковски, во домот на селото Радолци ќе добие нов сјај, заслужен нов лик како споменик на културата на нашата држава Македонија. Во дворот на црквата Свети Цар Константин и Царица Елена на 19 мај ќе биде приреден свечен световен ручек за сите присутни гости. Почитувани граѓани на општина Делчево, почитувана македонска јавност. Село Радолци го добива заслуженото внимание на највисоки државни институции во Македонија. Во оваа прилика изразувам најголема благодарност до македонската влада и премиерот професор доктор Христијан Мицковски, Министерство за култура и туризам, Националниот конзерваторски центар во Скопје, Музеј на Македонија, началникот на Генералштаб на Македонската армија и сите локални институции, но и пријатели на Делчево, кои што несебично се вклучуваат и даваат поддршка за достојно одбележување на овој голем јубилеј, не само за Делчево, туку и за целиот македонски народ. Ги повикувам сите граѓани да бидат дел од ова обележување. Сите граѓани, сите деца, сите наши ученици. За сите предвидени настани во рамки на обележувањето на 150 годишнината од Ловечкото востание, јавноста ќе биде редовно и детално информирана преку веб страницата на Општина Делчево, интернет порталите, социјалните мрежи и останатите медиуми. Ви благодарам на вниманието.